Нашата екипа се наоѓа пред почетокот на концертот на групата Фонтана, кој што стана бренд не само во Битола, туку и во Македонија. Додека останатата екипа се припрема, ние разговараме со Благојче и со Никола, кои што вие, драги наши гледачи, имавте можност да ги чујете пред неколку денови, нели како најава на самиот концерт. Вие важите како група која што свири од душа за душа. Што тоа значи денес да се свири од душа? Добро, ние од кога сме почнале да се занимаваме со оваа работа, го правиме тоа на вистина од душа, затоа што ако не го правиме, нема да изгледа така како што изгледа сето тоа што го работиме. Многу ми е драго што секогаш, кога ги имаме нашите настапи и концертите, поготово со оваа наша публика битолската, секогаш душата ни е полна нас како изведувачи. Искрено мислам дека и на публиката им се случува истото тоа и мислам дека и таа енергија точно ќе се случи на овој настан сега. Како се чувствуваме пред самиот концерт? Имаме трема? Не, никако. Добро, пред секој настап нормално е да се има мала трема, меѓутоа некако сме научили во текот на годините и со самото искуство, таа трема да ја насочиме како позитивна трема, која всушност ќе ни даде енергија да го цвириме концертот така како што треба, како што сме го замислили. Што веќе најавивме, нови концерт изведувате и дел од новиот материјал. Колку всушност песни изведувате од новиот материјал? Па од новиот материјал, сето тоа што се изведува, што ќе се изведува на концертот, е уствари нов материјал. Материјал кој што Николче како аранжер го склопи, го направи врз темелите на македонската традиционална музика. Тука имаме, значи, вокално инструментални композиции, чисто инструментални композиции, осовремени во еден нов аранжман, во едно наше изведувачко, наше видување. Специјалните гости исто така ги најавивме пред неколку денови, а со едната од нив, нели гостинката која што е од Турција, Никола работи на незиниот најнов албум. Од каде се работката токму со неја? Па добро, да, Гамзе е една изведувачка пејачка која ја прати македонската музика премногу и знае се што ние знаеме всушност. И нормално и се допаднала мојата работа која тоа што работам и така и дојдовме во контакт, сработивме цел албум веќе кој треба наскоро да излезе во Турција, всушност тоа вечерва ќе биде и концертна промоција дел, нели, од тој материјал со македонски песни, одлична пејачка, технички ќе ја чуете. Мислам дека ќе се допадне многу на публиката, се разбира пее на македонски, ќе испее нешто и на турски. Другата гостинка ни е нашата Дива македонско девојче, нашата најпозната, најголема звезда Каролина Гочева, нашата голема соработничка, за кого уработев, нели, македонско девојче 2. Така да вечерва, затоа што и тоа е од нашата душа, ќе изведеме 2-3 ќе видиме композиција од токму од македонско девојче 2.
Дечки, аз ви благодарам и секако останува да уживаме во вечерашниот концерт. Благодарам. Благодарам.